Во светот исполнет со информации. Како да ги издвоиме фактите од неточните информации? Секој ден ние сме бомбардирани со тврдења кои, вака на прв поглед, може да бидат вистинити, но всушност да се лажни. Не мора да користите и вие лупа и да проверувате толку детално. Но секој од нас треба да внимава кога чита информации кои ги добива онлајн. Проверката на информацијата и нејзиниот извор е еден од начините за откривање на вистината. Денес, честопати ќе го слушнете зборот факт-чекинг и тој го означува токму тоа. Пред да споделите, застанете, размислете и проверете дали информацијата која споделувате е точна. Секој од вас може да биде дел од борбата против неточните информации. Секогаш треба да проверуваме пред да споделиме на социјалните мрежи. Информацијата е моќ, но само ако е вистинита.